Така, се враќаме повторно во студиото, минути за вториот разговор и велам добре дојде на Билјана Божиновска, член на извршниот одбор на Сдруженијето на приватни аптеки. Добар ден и добре дојдовте. Добар ден и благодарам за поканата. Првично за нашиот разговор темата беше околу барањето на приватните аптеки за изземање на аптеките од новиот правилник кој што беше објавен за објавување на цените. Имавте барања кои што директно ги упативте до надлежните, но од она што сега пред малку го успеавме да го дознаеме е дека сте имале веќе контакти и дека има веќе некој фидбек во однос на тие барања. Така. Што е тоа? Така, секако она кое што го на некој начин заклучивме дека најверојатно е направен одреден пропуст зашто аптеките се ставени заедно во групата со маркетите и останатите трговци, дека мора да се објавуваат цените на веб страните. Секако на кое што сакавме и да го истакнеме, значи цените на лековите се единствени цени. И тие веќе се регуларно објавени на страницата на Малмет, на Реглек, каде што секој пациент може пред да дојде во аптека, едноставно ако сака да се информира за тоа колку чини тој лек. Како регистар да може да имаат увид. Така. И таа цена секаде во секоја аптека е идентична. Втор момент, значи, според законот за лекови е забрането било каков маркетинг и на некој начин објавување на лековите, што на некој начин преку овој објавувањето на лековите и на целиот асортиман на стоки што ги имаме во аптеките на веб страните би го прекршиле овој закон. Врз основа на овој приговор кој што ние го доставивме, за среќа, значи верувам оваа влада има доста слух и кон здравствените работници, со тоа и кон нас фармацевтите. Значи бевме повикани од страна на министерот за економија на еден краток состанок и каде што секако чекаме од нивна страна да излезат со конкретни заклучоци, бидејќи ние како на некој начин кризен штаб, формиравме еден кризен штаб за спас не само на аптеките, туку и на фармацевската фела, затоа што сметаме дека фармацевтите за жал во Македонија не е препознаена нивната позиција. Пред се сме ние здравствени работници, аптеките се регистрирани како приватни здравствени установи во кои што работат лиценцирани здравствени работници, фармацевти и фармацевски техничари. Значи, ние нашата лиценца на секоја 7 година ја обновуваме, а тоа значи во тие 7 години мора да поминеме голем број на обуки и едукации, во кои што треба да ги следиме сите тековни новитети и сето тоа на некој начин ги оптеретува фармацевтите. Втор момент е што кадрот, за жал, во аптеките е многу тешко да се најде, заради тоа што се повеќе наши колеги се заминуваат од државата. Мал број од колегите имаат приоритет и фокус да дојдат во аптеките и оние кои што доаѓаат во аптеките секако се здравствени работници, а не се класични продавачи, поради што сметаме дека позицијата треба на аптеките на некој начин да се врати онаму каде што беше во минатото. Или да се унапреди во најмала река, така, нешто што оди во тек со прилог, така е. Ние секогаш викаме дека аптеките се првата и последната алка во здравствениот систем, затоа што пациентите или било кој што има некаков здравствен проблем прво трчи и бара решение во аптеката кое што му е најблиску во неговата околина. И она што секогаш фармацевтите мора да знаат, значи не само што треба да издадат одредена симптоматска терапија, туку да ги препознаат овие симптоми и соодветно да дадат препораки и упатување кај пациентите, особено кај оние симптоми кои што се животозагрозувачки. И заради тоа неопходноста од таа едукација, неопходноста да фармацевтот биде пред се здравствен работник кој што ќе советува и ќе управува со терапијата, го издвојува од онаа група дека е продавач и прави трговија на мало со фармацевски производи. Да, и на запад аптеките се регистрирани како трговија на мало, кој што прави промет со фармацевски производи. Меѓутоа секаде се изземени од ваквите мерки како што е во овој момент мерката за објавување на цени на веб страници. Така, едно од барањата беше и таа шифра на дејност која што беше споменувана и баш токму да се направи онаа дистинкција за трговија на мало со фармацевски производи во однос на она што рековте дека не сте класични малопродажни објекти. Така е. Шифрата на дејност порано беше 4773. Класична аптеки. Меѓутоа, сега со додавањето на една нула не спаѓа во група повторно на трговија за мало,
со фармацевски производи и сметаме дека токму поради оваа промена на шифрата можеби некаде се прават пропусти, аптеките заедно со сите останати трговци се вклучуваат во истиот пакет, нели, на сите овие промени кои што треба да следат. Затоа рековме дека мораме да бидеме децизни, јасни и гласни, значи ако веќе влегуваме во Европа и ги користиме европските закони, европските, нели, номенклатури, мораме да ги истовремено правилно применуваме и во Македонија. Тоа значи дека во Европа ниту еден закон кој што е за трговците од типот на, нели, малопродажби, маркети и трговци не ги опфаќа аптеките, бидејќи пред се рековме нивната улога е здравствена. И заради тоа верувам, после разговорот во петокот кој што го имавме со министерот, дека сите овие факти кои што ги, нели, искажавме и ние како кризен штаб дефинитивно ќе бидат во фокус на Министерството за економија и дефинитивно аптеките конечно ќе бидат иземени од, нели, оваа мерка. Рековте дека практично сте клучна алка помеѓу, нели, и помеѓу пациентите, помеѓу граѓаните и помеѓу лекарите, каде што тие, нели, бараат, еве, дали се работи за редовна терапија, можеби совет за тоа, за одредена болест и така натаму. Она што е интересно е дека од 2014-та чинам дека функционира смарт фармацевт, што дополнително го потенцира значењето на фармацевтите. Дали и како се применува кај нас? Мислам дека првото искуство беше во Турција, а потоа и во другите балкански земји, па веќе неколку години, нели, го применуваме кај нас, но дали наидува на, еве, односно на каква реакција наидува кај граѓаните, кај пациентите и што всушност подразбира таа дефиниција една на смарт фармацевт? Смарт фармацевт е еден тип на континуирана едукација кој што се спроведува како проект во голем број западноевропски земји, во Турција, меѓу другото и кај нас. Од 2023 беше првиот смарт фармацевт проект, каде што ја потенциравме како фармацевти потребата од поврзување на аптеките и фармацевтите со останатите здравствени работници. Од првиот проект излезе потребата од појава, односно од имплементирање на едно фармацевско досие во кое што ние како фармацевти, во мој термин, тоа е електронскиот термин кој што го користат и лекарите за да ги препишат рецептите, ние како фармацевти можеме да евидентираме она што сме го забележале кај пациентите. Односно, имаме голем број пациенти кои што се придржуваат кон терапијата, меѓутоа имаат неефикасност, односно, иако земаат терапија за притисок, притисокот е се уште висок. Имаме потреба како фармацевти, оно што ќе го забележиме зад рецептурата, да го запишиме, за да може матичниот лекар, кога пациентот ќе се врати во неговата ординација, да има некаков увид. Не секогаш пациентите се сеќаваат или истото на кое што сме го заклучиле во аптеката и сме го пренеле, значи не го пренесуваат соодветно на своите матични, заради тоа ни е потребен некаков момент или некаков дел од овој мој термин, каде што ние како фармацевти ќе искомуницираме со матичните лекари, односно ќе искомуницираме со останатите специјалисти кои што можеби, нели, пациентот претходно бил кај нив во контрола. Дефинитивно, не само што немаме да ги евидентираме овие моменти, затоа што имаме ситуации каде што имаме и полифармација, имаме ситуации каде што пациентите самостојно се третираат, односно самите си ја менуваат дозата, лекот и на некој начин имаме несоодветност во третманот. И тие моменти како фармацевти имаме потреба да имаме каде да ги запишеме, за да можеме едноставно да направиме правилно управување со терапијата кај пациентите. Па дури и понекогаш кога имаме акутна состојба, имаме пациенти кои што се жалат на одредени животно загрозувачки симптоми, каде што, нели, ги убедуваме дека дефинитивно не е решение симптоматската терапија која што издаваме во аптека, туку дека треба да го посетат својот матичен лекар. Повторно потреба каде што ние како фармацевти треба да искомуницираме. Или еве замена на лек кога го нема некој лек, сепак таа првична доверба и првичен пристап до информација оди баш преку вас. Се согласувам затоа што ние многу често и доаѓаме до дефектура. Например, одреден лек што има ист состав, можеби го нема некои си 2 до 3 недели, а пациентот треба сепак да си ја продолжи терапијата. За жал,
и тој момент на дефектура на одредени лекови е многу важно да ја искомуницираме, заради тоа што кога и докторите препишуваат одредени акутни терапии, не секогаш се од прва рака информирани што е достапно или дали тој лек го имаме во последните недели или две во аптеките, па на некој начин пациентите и лутаат. Доаѓаат во една, втора, трета аптека, повторно се враќаат кај матичниот и на тој начин се создава и нервоза и гужва и секако одолговлекување на почеток на терапијата, што секако значи живот за пациентите. Така. Ако смарт фармацевтот практично би поставувал нов еден златен, да го речеме, стандард во фармацевската грижа, со фокус нели на континуирана едукација, како што споменавте, на фармацевтите, она што претходно во вашето излагање ми остави впечаток е недостатокот на фармацевти. Она што е, да речам, проблем скоро во сите дејности, но поизразена во здравството. За жал и ние како фармацевти се соочуваме со дефицитарност на кадар. Мрежата на лиценцирани аптеки се повеќе се шири, значи квантитетот или бројот на аптеките се зголемува. Со тоа едноставно немаме доволно кадар кој што ќе може да работи постојано за рецептурите. Ние имаме закон каде што вели дека мораме да имаме фармацевт во смена, кој што веќе неколку години го пролонгираме имплементирањето на тој закон токму заради дефицитарноста на кадарот. И оној кадар кој што е присутен кај нас во аптеките, кој што мора континуирано да се едуцира, да вложува и финансиски, и временски, значи во својата едукација, е повторно ќе речам уште еден товар, доколку би требало дел од тие колеги да ги ангажираме да на дневно ниво ги ажурираат цените на стоките на веб страната. И токму и тој проблем го алармиравме и го наведовме заради тоа што сепак треба сите аспекти да се разгледаат. Од една страна имаме дефицитарност на кадар, а дополнителниот ангажман ќе го одземе фокусот, а фокусот на нас како фармацевти е сепак здравствената услуга кон нашите пациенти. И дефинитивно мислам дека тој момент треба сите сериозно да го размислиме. И токму во таа насока е формиран кризен штаб во кој што кризен штаб за спас на фармацевската фила, не само на аптеките, заради тоа што имаме голем број работи, како што рековме, да ја вратиме достоинството на белиот фармацевски мантил. И тука се секако фармацевскиот факултет од Скопје имаме членови, значи професори што се од фармацевските студии на Тетовскиот и Штипскиот универзитет, тука е Сдруженијето на приватни аптеки, тука е фармацевската комора и секако членови на Малмед, кој што е агенција за лекови, кој што во основа преку таа агенција доаѓа и регистрацијата на нас како приватни здравствени установи и регулативата која што секако е под Министерство на здравство и под оваа агенција. Така, како прв, да речам, браник или прв информатор од кој што очекуваат информација повеќе граѓаните, секако улогата на фармацевтот е мене првично што ми паѓа во употребата на додатоци во исхрана кога бараат, или можеби за превенција и за третман на некоја болест. Значи, тоа се информации повеќе кои што одат во текот со времето. Брз развој на технологијата, сега имаме информација од различни извори, меѓутоа она што првично се бара од фармацевтот е да му дадете некој вид на доверба на пациентот кој ќе дојде кај вас. Пациентите имаат доверба во фармацевтите и тоа го докажавме и уште во времето на короната, кога бевме и најдостапните здравствени работници во првите ударни редови за рецептурите. И дефинитивно секогаш велиме искрениот совет што ние како фармацевти го даваме кон нашите пациенти, не само за управување на терапијата во однос на лекови, туку и додатоците во исхрана кои што треба или не треба да ги земаат, затоа што ние почесто се соочуваме во ситуација кога ќе дојде пациент да бара одреден додаток во исхрана, првенствено да го прашаме ајде кажете ни што веќе се земате во текот на денот, за да не дојдеме до едноставно предозирање дури на додатоците во исхрана. Или експериментирање на еден начин, така. Така е. Ние имаме ситуации каде што се земаат понекогаш и суплементи кои што може да направат и некакви интеракции со лековите кои што пациентите ги земат или да интерагираат меѓусебно, па место позитивниот да го имаме негативниот ефект од таа суплементација. И затоа секогаш кога велат дури и суплементите кои што се рекламираат, велат посоветувајте се со вашиот лекар или фармацевт. Па затоа постојат
бидат фармацевтите тука за да го дадат реалниот совет, затоа што за нас само задоволниот пациентот советот што го дал фармацевтот ќе се врати повторно во аптеката. И тука мораме да направиме на некој начин односно класификација на некој начин што е приоритетно, бидејќи имаме пациенти кои што имаат и повеќе различни заболувања, меѓутоа имаме приоритет кој фокус треба да се даде и не можеме да очекуваме дека еден пациент кој што има 5 леки и уште 5 додатоци во исхрана ќе има континуирана и правилен внес на истиот. Заради тоа, секогаш велиме приоритети во начинот на суплементација и секако советувајте го самиот пациент да се врати во аптеката, да видиме дали имаме ефикасност од дури од додатокот во исхрана каде што се очекува да после недела 2 или 3 се видат првите ефекти од таа суплементација. Да не биде експериментирање практично на своја рака, што често пати еве знаеме да го направиме, особено кога се работи за таа суплементарна терапија или дури и за лекови од друга нели генерика, ајде некој познат дознал нешто повеќе влијаело кај него нели за одредена болест или искуство еве од надвор ако дознаеме и така. Секогаш знаеме дека само лекувањето најчесто води кон штета на пациентите заради тоа што во основа тие лековите ги подигнуваат исклучиво на рецепт, бидејќи хроничната терапија е таа која што треба да се подигна врз основа на одреден извештај. И тука може само да направат промена најчесто во дозирањето или самостојно да одлучат дека одреден лек заради несаканите ефекти не му е потребен. Тука е битен фармацевтот за да ги каже сите аспекти, да го охрабри пациентот и да едноставно даде фокус зошто е неопходно терапијата редовно и правилно да се зема онака како што навел докторот. Меѓутоа да не заборавиме индивидуалниот пристап е многу важен, затоа што велиме во секој правило постои исклучок, па имаме пациенти каде што можеби одредена терапија или одредена суплементација имаме 80% ефикасност. Меѓутоа имаме и 20% од пациентите каде што се исклучок од таа ефикасност и заради тоа секогаш како искусни фармацевти мораме да правиме прилагодување на некој начин на суплементацијата индивидуално спрема самите пациенти. Првенствено спрема неговите животни навики. Секој пациент или секој човек индивидуално различно се храни, од тука и потребата да земи различен тип на суплементација. Имаме различна физичка активност, од тука повторно потекнува различен тип на суплементација и секогаш велиме повторно следете го пациентот. Не е дека ако сме го дале суплементот, ќе го очекуваме нели ефектот кој што го дава кај поголемиот дел од пациенти. Повикајте го за 2 до 3 недели за да видиме дали суплементацијата е во ред и дали има соодветна ефикасност кај пациентот. И повторно се навраќаме на онаа комуникација која што е многу важна на релација нели фармацевт, пациент и матичните лекари или специјалистите. Билјана, да го заокружиме разговорот имајќи во предвид дека фармацевската индустрија можеби една од најбрзо растечките во светски рамки. Македонија секако е вод во сите оние случувања кои што се на ова поле и повторно се навраќаме на важноста на самите фармацевти колку треба да вложат дополнителен труд и напор за да бидат во тек со сите овие случувања. Бидејќи тоа се работи кои што се менуваат од ден во ден. Имаме нели постојано наплив на нови лекови, нови генерики, нови еве во делот на суплементите, нови производи. Едукацијата е основа за нашето работење, како и во секоја професија, поготово во делот на здравствената професија, мора континуирана едукација и тука смарт проектот е оној кој што не само што ги едуцира нашите фармацевти, односно ги дава сите нови протоколи и чекори како треба нели правилно да ја управува терапијата фармацевтот, правилно да ја препорачува суплементацијата, меѓутоа она што го бара смарт проектот е и follow-up, односно она што сме го научиле денес, како го спроведуваме утре и повторно вратете го назад кон едукаторот со реални решени случаи од практика. Значи, ние бараме нашите колеги кои што дошле на симпозиумот да соберат најмалку 5 случаеви од пракса на реални пациенти кои што во основа имале одреден здравствен проблем, сме увиделе одредени можеби несакани ефекти, како се истите пријавени, бидејќи имаме обврска како здравствени работници да ги пријавуваме несаканите ефекти или можните интеракции на лекови. Или како пациентот кој што се самостојно лекувал и одбивал од
одреден тип на терапија, како сме го охрабрили, сме успеале да ја внесеме терапијата да континуирано ја зема, какви се ефектите од таа активност како фармацевти, или доколку имаме одредени проблеми на неефикасност во терапијата, како сме искомуницирале со матичниот лекар, како е решен дадениот случај, и на некој начин тие наши колеги кои што реално не само дошле, туку истото го научиле и спроведуваат во практика, едноставно се на некој начин охрабрени со еден беч на смарт фармацевт, кој што можеби за почеток се важи како една лична сатисфакција, меѓутоа најголемата благодарност која што ја имаме, ја чувствуваме од пациентите кои што секогаш велам повторно се враќаат во аптеките и ги бараат нашите совети. И да не заборавиме едно нешто зошто е неопходно воведувањето на фармацевското досие, затоа што пациентите не одат само во државниот здравствен систем. Значи, они посетуваат многу често и приватни интернисти, одат и во приватните клиники. Значи, нас не е потребен еден ID број на секој пациент кој што без разлика во која институција пошол и ја земал својата здравствена услуга, на крајот, значи, кога ќе дојде кај својот матичен лекар, кој што треба да ги препише рецептите, ќе се направи сублимација на сите тие лекови. На тој начин нема да се случуваат лекарски грешки, бидејќи и самиот интернист кој ќе го препишува одредениот лек, ќе има увид дека веќе пациентот има таков тип на терапија, па едноставно тука ќе имаме можност да имаме помалку препишани лекови со поголема ефикасност, без опасност за предозирање и без опасност за чести интеракции и несакани делувања на лековите. Така, со увид во целата медицинска историја, полесно да се комуницира. Мислам 2023, како што спомнавте, беше тематски посветена на дијабетесот, ако не се лажам. Ќе имате ли други исто така тематски симпозиуми кои што ќе го надградуваат самиот систем на смарт фармацевт? Во 2023 беше симпозиумот за дијабет, 24-та во ноември месец го завршивме симпозиумот за управување со хипертензија, односно висок притисок, дислипидемија и обезност, а сега се надевам 25-та година продолжуваме со една друга тема, да не ја откриваме, секако она кое што континуирано го работиме, го спроведуваме и видиме дека само ако заедно делуваме како фела и секој направи промена првенствено лично во своето работење за рецептурата и препознавање што значи да си фармацевт и што значи да го носиш белиот мантил, верувам дека сите овие проблеми кои што сега се соочуваме, едноставно ќе ги надминеме и фармацевтот дефинитивно не само што ќе си го врати достоинството на белиот мантил, туку едноставно ќе ги воведе и светските и европските стандарди. Практики, да. Ви благодарам многу на разговорот. Верувам дека темата што не ни ја откривте, ќе ни ја откриете во следно гостување и ќе имаме навистина уште еден интересен разговор за нашите гледачи кои што ќе добијат информација повеќе за унапредување на нивното здравје. Благодарам за поканата и се надевам дека ќе допреме и до институциите и до корисниците на здравствените услуги во аптеките, што значи да си фармацевт. Ви благодарам уште еднаш. Почитувани, тука правиме уште една кратка пауза и се враќаме со третиот разговор во студиото.